Chill it. Не от, побег да. Е, от и така, бе, царе, него нишане ще како шута. Поле го. Поле го. Поле го. Ако е ранен, не пасте, ще садне негде. Не, моје, чести ти, царе, да кажувам, ама, доста беше, мислам, на вистине, лове ме, доста, лове ме, мислам, не можем да, угладне ме. Ако не е твое да кажуваш, то веш немој ни да кажуваш. Јас без ништо не се враќам. Три дена сме по планинава. Три дена. Ништо не уловивме. Ништо не уловивме. Со празни раце не се враќам. Да, јасно? Ама не може бе цари. Ама чести ти царе. Чек, чек, чек. Чек. Е, еве го, гледате? Што гледаме? Овчар со стадо овци. Овчар со стадо овци. Ќе му го купиме, браво, ќе го испечеме, ќе се најадиме. Хајде. Добар ден, добар човеку. Добар ден. Добар ден. Добар човеку. Здраво живо, ловджи, а? Ловджи. Како денеска, како поминавте? Уловивте нешто, а? Не, не, не. Гледам, појасите празни, рацете празни. И рацете празни, и мевовите ни се празни. Затоа и дојдовме, го видовме стадото и си рековме да дојдеме да го купиме бравот. Да го испечеме и да се најадеме. Да, да. Кажи, колку бараш за него, а? Што? Не за продавање. А, предобар човеку. Чекай сега. Не ти реков колку давам, току колку бараш. А, реков не за продавање. Абе, ти знаеш ли со кого правиш? Што реков? За тоа не зборуваме. Слушай, вам, овчар. Најдобро ти е да се откажеш од бравот и да ни го дадеш. Зашто? Слушај ти, немој да ме викаш овчар, оти ова е моје стадо. Кога ќе пасам туѓи овци, тоаш ќе ме викаш овчар. Разбра? А. Ако го за бравот, ви реков, не е за продавање. А... Ти не разбираш. Ке ти платам и ке ти преплатам. Еве ти на. Не мораш да броиш за тоа што има и премногу. Ако ти е малку, еве уште едно кеса. Иако се малку и уште ќе ти дадам. А сега отидов да си го земам тоа што си го платив. Кај рече ќе одиш? Да го земам овенот што го платив. Почекај малку. Што е? Ами, ти ли бре мене ќе ми наредуваш бе, а? Ако ви се јаде ќе ви дадам да јадете, затоа што јас сакам да ви дадам. Оти не тоа што ми наредува мене. Ако сакаш и овен, и овца, и јагне, ке ти испечам, затоа што и јас сакам да испечам. Ти... Кај себе дома ќе наредуваш? Овде, кај мене, јас наредувам. Ти... Ти... Мене ме удри. Е, не, песни ке ти пеам. Абе, ти си изветрал во таа лейката, ти знаеш ли кого... Што рековме? Заборави ли дека за тоа не зборуваме? Абе, ти го удри? Не... А... Така. Што така, бе? Рече дека... Ке не најадеш, така? Да. Реков и не одрекувам. Ќе ве најадам, ќе ве нагостам. Ама наредби кај мене не сакам. Еве сега да си го соберам стадото, ќе појдеме кај мене дома и ќе ви дадам се што сакате. Бива? Па, луѓе, вие што велите, а? Не, па така да направиме... Ако ни даде да јадеме. Да, така е, гладни сме и така ќе направиме. Ќе дојдеме кај тебе да се најадиме. Ајде, почекајте ме тука само да го соберам стадото и одиме. А парите? Земете си ги парите. Чести ти, царе, зар ќе му простиш на овој копук? Такви нешта не се проставаат. Ти си цар? И тој не знае дека сум цар. На крај на паметот не му е дека сум, јас сум цар.
Така ли? Ей, по-добро, што не знае. Зашто ако знаеше, ќе се поклонуваше до земја и ќе ми го дадеше и целото стадо без борда, каже. Ова нешто мене умот не ми го фаќа честити. Знам дека не ти фаќа умот, знам. Знам, сме си седнале во царските одари и баш ни е гајле за народот. Затоа и треба малку да се прошитаме меѓу народот. Зашто може нешто да се научи и од најпростиот човек. Сега, честити царе, што научивме од ова? Како се удираат шлаханици? Ту може да се научи од еден ваков прост селан. Еве го, па самиот нека ви каже. Аве, човече, кажи. Одеме? Ова, не, чекај уште нешто да те прашам. Кога сакам да ти го платам и преплатам бравот, ти не го дадеш. А сега не каниш и тоа дома да ти дојдеме да не нагостиш. Види вака, пријатели, има една што е вели народот. Сакам да дадам, ама не сакам да ми земат. Разбравте ли сега? Разбрав. Ништо не разбирате вие. Клајте си го прстот на челото и добро размислете, може ќе ви текне еден ден. Шо му обет, пајте ви, ништо не ве разбирам. За тоа дека сакаш да дадеш, ама не сакаш да ти земат. А, тоа ли? Да. Попат ќе ви кажам. За тоа што го реков за давањето и за земањето. Разбирате? Разбирам. Ај сега да трнеме, па нели гладни сте? Ајде. Овците. Ајде. Таму требаше ти, кога ти излезе вепаро, право ме ључи да го гајаш. Бам, да му барне. Не, да му појдеше од позади пуму. Еве! Повелете! Заповедајте да си каснете. Па, на здравје нека ви е јадењето. Здравје да имаш, домагинке. Сполајте. Сполајте. Домакине, да донесам уште тровинце. Чекај прво да ги прашаме гостиве. Гости, сакате да јадете уште или не? Господа ви придај. Ама јас повеќе не можам. И се најадов, и се напив. А за пријателите не знам. Па, еми како ќе кажете вие, така и ние што се мислам. Најадени сме што сме, најадени, не сме здрави, нека ви. А за винцето домаќине не ми кажа да донесам уште малку? Може. Донес, слушај. Ајде. Домаќине, јас повеќе не можам. Јарно де. Слушај, вамо, пријател. За добринава што ми ја стори, јас сакам со добрина да ти вратам. Затоа, ако некога ще навее патот на кај големиот град, да ни дојдиш на гости. Види, пријателе, јас тебе не те поканив овде кај мене на гости за ти мене да ми вратиш со покана. Не, ти не ме разбираш, јас не ти наредувам. Туку те канам, ако милуваш да дојдиш, ако не. Јас многу не сум за попатишта, си имам работа. Ма ако некојаш така ме однесе патот натаму, може ке те побарам. Само ке треба да ми кажеш кој си, кај живееш, за да може да те најдам. Не. Не, вака ке направиме. Јас нема да ти кажам кој сум и што сум, затоа што ако ти кажам, ти сигурно нема да дојдеш. Туку вака ке направиме, кога ке појдеш во големиот град, ке ја побараш најголемата куќа. А во таа куќа ќе бидеме сите тројца и ќе те пречекаме како што ти нас не пречека. Бива, али не бива. Готи да не бидува. Ајде. Да сме живи, здрави. Да сме живи. Па да се видиме. Арно, зарно, зубаво. Зошто ве царете да не кажем
Зошто така, ете му го впукани оној копук, да не речем, да го речем копук, така да. Така. Мислам, зошто го пукани, зошто го викна? Е, копук, и ја сакам да знам, зошто го викна оној, како ќе, да копук? Е, така. Ништо не ви текнува, а? Не, што? Не ли ме удри? Ќе удри. Па, мислите дека така лесно му заборавив, а? Така е. Сакам да му вратам. Да му вратиш. Да му вратам. Да му вратиш, ама зошто? За враќање бе. Царе, оти не му врза една, веднаш и да му вратиш. Да ги... Требаше да му ја врзеш една и готово. Да ги види сите звезди. Сите звезди. Това си ние ќе го фатиме, па ти удри го колку сакаш и како? Не сакам така. Оди? Не сакам така затоа што ако сега го удрев, ќе беше затоа што сум цар так. И затоа што ми се може и ќе беше со сила. А не сакам така. Па? Тој мене ме удри и ме надмудри. Аха. Па затоа сакам и јас него да му вратам, ама со ум. Со ум. Разбравте ли? Па така, кажете се. Значи не со сила, ами со ум. Ништо, ајде да си го фатиме патот. Ба тоа ќе треба да размислиме, да видиме со ум треба сега. Домакине, мене умот не ми фаќа дотаму за да разберам што луѓе ке беа ови. Вака ко ќе ги погледнеш, ми стојат мене некои големци дека ке се. А од друга страна, па те канат на гости да одиш. И мене ми стојат за такви. Е, да беше со мене в планина. Да видеше како навалија да ми го купат браво. А бе, еден куп пари небројени ми фрли. Големци ќе да се. Нема друго. Ти фрли ја? И? Што стори ти кога ти ги фрли ја? Те знам каков си. Те знам. Ти си направил нешто... Не салам, нешто нетопно, а? Нешто недоветно, а? Шо напред? Па малку се подналутив. Кога му кажав дека бравот не е за продавање, тој трна да го земе. Бравот, мислам, и јас тогаш му... И ти му плесна една преку муцка, така беше. Те знам, те знам, тоа чуди го направи, тоа нешто го направи. Па како? Па нема тој мене да ми наредува што и како да правам? Ами... Ако е цар, а? Не му пишува на челото кој е и што е и од каде е, а? Може цар да е, што си се шета тепдил по царштината, а? И? Може главата да ти лепне за тоа нешто што си го направил. Велиш, а? Велам. Знаеш дека ме подзамисли малку? Најавно ќе биди, јас да не одам таму. Току шо фајде од тоа кога знајка живеам, во секое време може да дојди да ме погуби. Не. Сепак ќе појдам јас кај него да видам дали навистина е цар. Знаев дека нема да те држи место и дека ќе сакаш тоа нешто да го направиш, знаев. Чекај се. Сега јас да појдам до кај овците, да ги пуштам малку, да. А после ќе му ја мислам дал да одам или да не одам. А, велиш цар, а? Аха. И... Многу сакам да е цар, па да влезам кај него. Е, знаеш ли колку сакам? Те знам како си. Ајде, оди сега. А? Оди, пушти го стадото, после ке моја мисли. Ајде, колку сакам. Како не сакам? Те знам, ајде, јас да раскрена. Бараш белјата, самиот, ама кога си ме слушал, па и сега да ме послушаш. Ти гледај си ја твојата работа, немој да мучиш мене. Ти да си ги отвориш четири очите. Оти знаеш дека тој не те вика само да те нагости, а? Знаеш? Знам, ке гледам да не сгршам нешто. Е, така. Ајде да тренам, зашто имам многу зодење. Имаш. Ајде, со здравје. Ајде, со здравје. И со ум. Да не се лутиш така лесно.
Поголема куќа од оваа не гледа. Ова ќе да е. Добар ден, добри луѓе. Добар ден. Што вораш ти тука пред царски порти? Ми јас сакам да појдам кај царот. Тој беше кај мене на гости, сега јас сакам да му појдам нему на гости. Не, оди тоа така лесно. Сакам кај царот и хајде кај царот. Кажи ти, човече, кој си и што да му кажам на царот за да те пушти? А, што да му кажи на царот за да те пушти? Кажете му дека јас сум овчаро што го покани да појди кај него. Ага. Оној со овците и со овенот. Знај, и кажете му дека јас сум оној што му ја... Не, тоа, тоа не му окажувајте. Кажете му, ова што ми окажав јас, не му ќе му текни. Аха. Еми, човече, почекај тука, да влезам да го прашам царот дали ќе те прими. Почекај тука, за да види дали царот ќе те прими. Добро, а ти... Ќе почекам, ај. Дарно ми велеше домаќинката дека може би е цар. А јас му ја врзав една прекумуцка, сеа може и на бесилка да ме клај. Мори јас да си го фатам патот под нозе, додека е време. Чекај! Врати се вам! Врати се да чуеш што рекол царот. Аха, добро. Слушај, човече. Влегој, царот рече дека ќе те прими. Слушаш? Царот рекол ти ќе те прими. Адна, ма јас се премислив, ја ќе... Слушај, човече, ја што ќе ти кажа. Слушај го тој што ќе ти кажи. Ја што ќе ти кажа. Немој ниту да се премислуваш, ниту да се плашиш. Ич, од ништо. Царот наш е мудар и многу добар. А царски збор назад не се враќа. Никако. Ајде сега влегувај пред нас. Оти ако не сакаш со милост, со сила ќе влезеш кај царот. Хајде. Слушај. Сега ќе дојде еден гост. Сакам да ја наместиш трпезата богато. Убаво со многу јадења. И ќе носиш јадења се додека тој не каже доста, не можам повеќе. Значи, нема да ме чекаш и јас да кажам доста е, туку ќе чекаш тој да каже доста. Разбрав? Разбрав. А кога ќе каже доста е, шла ќе му ја врзам едно прекумуцка и ќе му кажам дека во моја куќа тој не наредува. Така е, чести ти царе. Добро ми дојде, пријателе. Добро ве најдов. Ти си бил цар, а? Цар. Сум бил. А ти како си ми, пријателе? Како домакинката, бравот, добар ли е? Се си јарно, чести ти царе. Овците се обљагнија, бравот е жив и здрав, благодарејки на тебе. Домакинката жива и здрава, јагнијата си пасат, си блеат. Дечињата се смеат. Убаво. Седни сега, повели, седни. Сега ќе се нагостиме исто онака како што ме нагости ти мене, да ти вратам за убавата госба што ми ја приреди. Ете така. Повели. Земи си, не срами се. Ова е ставено за јадење, не е ставено за гледање. Ајде. Царе, ред ти да го скршиш лево се. Арно. Царска трпеза, нема што се гледа многу богата. Па не знам од кај да почнам. Ми е страв да не се преадам. Почни си од кај. Компирите, па потоа. Месото. Немој да се срамуваш, земи си. Овели, царе. Епи се, шо дојдов, назад праќање нема. Ваква чест не се одбива, а? Ајде, служете се. Касни си. И Винце. Ај на здравје. Боле чести царе. Ај се, на здравје. Така, покасни ми се. Ама къснете и вие, а? Нещо... Јадеме, късни си. Полека јадеме. Некако не ти оди јадењето, а се натрупа пред тебе.
Ай сега, зими малко от кокошката. От ягнето. Касни малко. Айде, повели, приятеле, касни си, ова е ставено за ядење, не е за гледање. Ова е, навистина, царска трпеза богата. Не знам од која страна да почнам да јадам, а? Ми е страв да не се преадам. Не срами се, касни си, ајде. Касни малко. Загладнеци, па си минал долг да дојдеш на царски порти, а? Ај, зими од рибата. Еве, земи од јагнето. Јадам. Ајде, срами се. Убо. Донесете уште јадење, уште. Пивни си од винцето, полесно ќе оди. Ајде, јади, пријатели, јади. Ај, земи малку од ребрава. Ај, имам после. Добро, фала. Ајде, јади, пријатели, јади. Што? Тука ме чекаш, честити царе. Да кажам да не носат појче и после да ми ја врзеш. А не. Јас во твоја куќа нема да наредувам. Ти можеш во твоја куќа, јас не. Јас можам во мојата куќа да наредувам. Сега вие може да носите јадење кого што сакате, ама јас ќе јадам кого што јас сакам. То ти едно знам. Со сила можеш да ми земеш, ама со сила не можеш да ми дадеш. Опасен. За ова што го кажа, алауда. Имаш чујено. Јас мислев ке ме надмудриш, ама ти испадна помудар од мене. Браво, поумен. Нема да се налутам, зашто не ме навреди. Туку напротив, ме научи нешто. Сега дури го обрав Бостанот, сега бесилката не ми бега. Не плаши се, пријателе, цар сум, ама не се лутам. Зашто тебе како постар човек научив нешто многу умно. Пака сега да направим. Да си се одмориме, а утре да си појдеш кај домакинката и да си се вратиш кај стадото. Може ли? Бидува! Майка, да рече, майка, да рече, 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 да рече,